Драги гледачи, порталот Инфокомпас од денес започнува со нова емисија насловена како Инфорегион. Целта на оваа нова видеоплатформа е продолжување на мисијата со која што и го започнавме овој портал, а тоа е да се слушне гласот на малиот човек. Во ваквите студии, најчесто сме навикнати да ги гледаме или политичарите, или функционерите, но тоа, верувајте, тука нема да биде така. Мои соговорници најчесто ќе бидат граѓаните, чиј што глас, за жал денеска, се помалку се слуша. Ова место тука ќе биде нивната платформа, каде што може да ги искажат сите нивни ставови, размислувања, проблеми, но и простор каде што може да ги прикажат нивните успеси и достигнувања. Бидејќи мојата девиза од секогаш била дела, а не зборови, веднаш ќе преминеме со работа без многу да зборувам, затоа што празни зборови без дела се имаме изнаслушано за сите овие 30 години. Како што и претходно најавив, најчесто мои гости ќе бидат граѓаните. Оние херои кои што секојдневно живеат помеѓу нас, но некако нивниот глас како да не допире до тие што треба. Пред да започнеме со првиот разговор во емисијата Инфорегион, предлагам да погледнеме едно видео кое што за прв пат ексклузивно се прикажува токму во оваа емисија. Како што можеме да забележиме, станува збор за спасителната служба Златовар во Прилеп, која што постои повеќе години. Добре дојде за мојата прв гостин, Дарко Недановски, раководител на оваа служба. Добре дојдов и посакувам успешна и среќна работа во новата емисија. Благодариме, Недановски. Како што можеме да забележиме од видеото кое што пред малку имавме можност да го видиме, тука во тоа промотивно видео ги презентирате сите ваши способности кои што ги имате како служба, тоа е дека може да организирате спасителни акции во урбана средина, но исто така и во тешко пристапни планински терени, пропасти, пештери и слично. Некаде околу 2 години, како што се сеќавам, се обидувате да ја промовирате оваа служба, организиравте и неколку спасителни акции во центарот на градот, за да ја доловите целата ваша работа не само на граѓаните, туку и на институциите. Со тоа сакавте да покажете колку сте способни, што може да направите, но исто така на еден начин да упатите и барање да бидете под капата на државата или општината. Но засеги по 2 години некако тоа тешко е. Така, да. Малце тешко ни одат тие закони во општество, во наше се бориме секојдневно.
се трудиме на што е можно најдобар начин да ги промовираме нашите професионален однос кон работата, нашите техники, нашата работа на терен, како што спомнавте, нели, и во самото и во рурална и во урбана средина. Веќе неколку вежби имаме организирано како во одделот, нели, во урбаниот дел од градот, нели, при симулација на земјотреси, на пожари, на сличности, така и во урбаниот и во руралниот дел, каде што веќе имаме извлекувано лица со кои што се биле во некаква провалија, во некакви долови, каде што се засегнали и се нивните повреди, нели, да ги санираме и да ги транспортираме до медицинските лица. За вашите акции сакам да разговарам малку подоцна во текот на разговорот, како што функционирате на волонтерска основа. Барате да бидете некако субвенционирани, финансирани од страна на државата, но тоа тешко оди. Зошто? Што ви викаат институциите? Зошто тоа тапкање само по рамена? Да, ние веќе доста аплицираме цело време континуирано, како и во општината, така и во државните институции, како Центар за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување. Но некако споро оди тој цел процес, но се надеваме, ние имаме соработка, но немаме финансиска поддршка, бидејќи за основање на ваква спасителна служба да биде 24/7 треба стварно многу материјално-технички средства, возила и опрема за да се овозможат тие тимови за да бидат на сервис на граѓаните. Колку е потребна оваа служба за општината и за целиот овој регион? Па оваа служба е стварно многу потребна. Еве како што знаете и сами веќе изминатава година имавме 3 сериозни, па и оваа година еден случај сериозен каде што пристапивме кон помагање, спасување и извлекување на лица. Има потреба бидејќи навистина сите нас ние се сретнуваме во една средина каде што некогаш несакано ни се случуваат некакви работи, но за да најбрзо да интервенираме мора да постои една ваква спасителна служба која што ќе има и на располагање материјално-технички средства и ресурси за на било каков терен во најбрзо време да може да излези во пресрет на граѓаните. Спомнавте, досега имате учествувано во повеќе спасителни акции, дали може да им кажеме на гледачите и да повториме во кои, каде и како? Па да, бе, конкретно учествувавме, нели, каде што имаше во Крушево, нели, парк Ваѓерис, кој што беше, нели, прикачен горе на високите крошни од коријата, крушевската корија на дрвата, каде што ние од Прилеп при повик на пријател кој што беше затегнат таму, добивме повик, нели, веднаш се упативме кон местото на настанот за да пристапиме и да го спуштиме. Човекот кој што висеше горе, за среќа заврши успешно, без никакви повреди и последици. Човекот беше нели приземен долу. Имавме, нели, потрага на исчезнато лице кое што траеше веќе 3 дена. Последно е пред сега во неколку месеци, нели, беше транспортот за жал во Мариово, кој што беше, нели, несреќен случај каде што беше несреќно застрелан ловџија. Во сите овие спасителни акции учествувате волонтерски, односно со сопствени средства? Да, на сите овие акции, на сите кои што не извикувале, дали станува збор, дали при некој се случува и, нели, за некакви полесни повреди и дури за животни, искрено, секогаш настапуваме волонтерски со наши средства, со наши возила, се упатуваме кон настанот. Колку годишно имате вакви спасителни акции, колку повици добивате? Од каде? Да, минатава година имавме околу 10 повици. Како што кажав, претежно сите се во рурална средина, надвор од населено место. Ги добиваме претежно од луѓе кои што не познаваат, кои што не виделе, ја знаат нашата работа, нашиот професионален однос, веруваат секако во тоа што го работиме и за жал не гледаат друга надеж за помош во другите институции. Како што знаеме, со пандемијата, односно со COVID-19, луѓето се почесто се свртија во текот на изминатава година во природата. Има голем број планинари, голем број спортови кои што се практикуваат, а со тоа можеби би се зголемила на еден начин и вашата работа. Да, во ова тешко време со епидемијата и со целиот овој хаос што се случува, нели, во целиот свет, луѓето некако кога ги видеа и ги отворија малце повидок кон сите аутдорс активности, почнуваат многу повеќе да планинарат, да возат велосипеди, да трчаат, да спортуваат, да се наоѓаат на било какво убава река, поток, каде што можат да го поминат нивното време. И се надеваме дека што можно, нели, секако побрзо ќе заврши сето тоа.
Во склоп на ова на ковидот кој што го спомнавте, ние веќе го држевме одреден дел кризниот штаб заедно со локалната самоуправа тука во Прилеп, каде што наши волонтери секојдневно беа излезени на терен, ги го одржуваа редот, носеа намирници и помош на сите оние граѓани кои што им беше неопходно и кои што немаа било каква помош за да ги завршат тие основни потреби. Како е тоа регулирано во другите држави, во Европа, во соседството на Балканот? Па е конкретно на запад било која држава да земеме, сите вакви спасителни служби се во под кроителство на локалната самоуправа и државните институции. Има одреден тим кој што е, цело време е вработен, тие се оние кои што цело време координираат, извршуваат обука, селекции, се грижат за сите останати активности и има дел каде што сите поголемиот број се волонтери кои што доколку излезат на терен, тие се земаат дневница од спасителната станица која што му е подрачното одделение. Што сега точно вие конкретно барате од државата, од институциите? Вработување, барате опрема, затоа што, како што кажаме, се поголема потребата од една спасителна служба со оголемувањето на тие аутдор активности, со планинарењето и сите тие спортови. Се поголема е потребата, а тоа би значило еден плюс повеќе и за туризмот, кога некој турист од странство доаѓа во Прилеп и знае дека има спасителна служба, а се занимава со некаков вид на екстремен спорт, што ги има многу тука во овој регион. Да, точно така. Ние, како што спомнавте, моментално за да ја способиме целокупно целата спасителна служба да функционираме 24/7, мора да има еден тим кој што ќе биде вработен, во полно вработно време, за да може да биде на располагање 24/7 и да ги врши нови обуки на волонтери и припадници. Моментално ние засега, наши колеги, блиски, пријатели кои што се од другите држави, сите оние кои што доаѓаат тука во околината на Прилеп, добиваме известување дека, например, сега одат на локалитет Камена баба, чисто известување да знаеме дека, пошто некогаш се случува и да нема доволно мрежа, па да ни се најават дека наредните 3 дена се таму и ние во нашата евиденција си запишуваме дека имаме луѓе во тој локалитет таму. Со едно оформување на вакво тело тука кај нас во нашиот град, во оваа Пелагонискиот регион, верувам дека не само што ќе се зголеми растот, ќе порасне и растот на економскиот раст, како што е угостителството, туризмот и сите тие други настани кои што ги вклучуваат, ќе се зголеми. Јас верувам дека дури за 40% ќе се расшири и зголеми буџетот на општината. Како е регулирана во другите градови, како се регулирани овие спасителни служби, дали воопшто постојат и дали ги се финансирани од страна на општинските органи или пак од државата? Да, има уште неколку регионални како спасителни служби, претежно се и тие под самоволно раководство. Некои се како што е под Црвениот крст има и некои се исто така како нас кои што се бориме за да поставиме еден таков систем за спасување тука во регионот и општо во нашава држава. Значи во Македонија се уште за жал нема воспоставено систем на спасителни служби кои што функционираат под капа на државата. Сето е на волонтерска база. Да. Колку се на број точно? Дали се знае тие? Волонтери или ентузијасти? Од прилика има околу 5-6 спасителни служби тука кај нас во Македонија. Но точниот број не сум сигурен колку волонтери има на ниво на Македонија. Колку членови брои спасителната служба Златоврв и колку од нив се обучени за овој вид на спасителни акции? Да, моментално нашата служба брои околу 50 на членови. Имаме 2 тима кои што се комплетно обучени и достапни за да извршат задачи на било кој терен, дали станува збор за спасување во планина, во пештери, нуркање, буквално за онаму секаде кај што е непотребно. Имаме нови сега членови кои што допрва треба да се регрутираат и да се направи селективен курс. Имаме тимови кои што се за логистика и сме распоредени на повеќе страни. Дали вршите упис на нови членови кои што сакаат да бидат дел од вашата екипа, од вашиот тим? Да, сега е вака и официјално би споделиле дека малце касниме поради сите овие мерки, но од околу средината на април, крајот на април ќе започнеме со 3-месечна селективна обука. Така и имаме кодексот на службата, така да мора секој припадник прво да помине 3-месечна обука. Во таа обука се вклучуваат спасување,
учели на разни техники, на СРТ техники, тоа се сите оние техники на единечно јаже, топографија, користење на GPS уреди, прва помош, движење низ планина, поставување логор, како да кажеме, засолни места и се она што е неопходно за да се научи еден припадник да биде да стане спасител. Дали вие како служба посетувате одредени семинари во странство, обуки, може би пандемијата малку сето го поремети тоа, но претходно како функционираше целата оваа работа? Да, ние секоја година редовно одиме дали на обуки, на експедиции, на семинари, на конгреси на Балканот секако, но и на Запад, но за жал оваа година изминатава секако како што знаеме, како што помина, немавме можност да посетуваме такви настани, но се надеваме дека што поскоро ќе заврши и дури тука и кај нас имаме некој проект кој што работиме тука со балканските служби за спасување. Сакаме да направиме таков семинар тука кај нас во општина Прилеп. Да се надеваме дека набрзо ќе го направите, дека ќе заврши оваа пандемија. Она што најново го забележав е дека македонското знаме се појави на официјалната мапа на ЕКРА, тоа е она Европска асоциација за спасување во пештери, каде што ние како држава учествуваме преку Спелеолошката федерација, на која што сте и вие председател. Така, да, на наше големо задоволство после 2 години, скоро 2 години откако станав председател, успеавме и се изборивме да влеземе во таа Европска асоциација за спасување во пештери ЕКРА. Што значи тоа за нас? Тоа значи за нас голем напредок и чекор понапред кон Европската асоциација за спасување. Бидејќи во една држава да, пример, кажуваме доколку имаме хеликоптери за спасување, освен нели сега моментално и користиме државните од армијата и полицијата, мораме да имаме 3А. Тоа се 3А+, дозволи за спасување на копно, спасување во вода и спасување под земја. Моментално Македонија влезе во тај круг и сега сме рамо до рамо со тие европски спасители, бидејќи изминатите години ни одевме често на обуки, на семинари, па дури учествувавме на нивни акции за спасување, кога имаше потреба. Јас лично бев 2018 на излекување, каде што на длабочина од минус 900 метри излекувавме повредено лице. Целата акција траеше 3 дена и учествуваа 150 спасители од цела Европа. И стварно беше тежок тој пат, но успеавме и сега се надеваме и дека ќе го слушнат тоа државните институции да видат дека и ние поседуваме со високо квалитет, со многу добри, супер и спремни дечки и секако Македонија има премногу богатство, природно богатство кое што треба да се искористува и да му го презентираме на сите. Недрански ви благодарам на разговорот и да се надеваме дека сите овие апели конечно ќе стигнат до државата и до тие надлежни институции и дека ќе се оформи тој систем на спасителни служби кој што ни е итекако потребен нас како држава. Така, ви благодарам и на вас. Драги гледачи, тоа беше разговорот со раководителот на спасителната служба Златовар во Прилеп Дарко Недановски. Се гледаме во наредното издание на Инфорегион.